Што мислите за посетата на гробот на Енвер Ходжа? Беше Апасиев со дел од делегација. Дали вие би го посетиле гробот на Енвер Ходжа? Видите, знаев дека и некои вакви прашања ќе ми поставувате и размислував како би одговорила. Не е дека ви го избегнувам прашањето. Јас имам свој став. Меѓутоа, јас се чудам како оваа ТВ куќа не го покани Апасиев досега. Тоа помина, ми се чини, 2 години или колку време помина од тој настан. Па беше, не и многу други. Беше последно гостин, мислам, кога беше протестите за францускиот прилог, инаку 10 пати бил гостин во оваа телевизија, 11 добро, пати, извинете, можеле... 9 пати во само вистина, знаев и вие дека ќе го кажете ова. Затоа проверивме многу добро, 9 пати бил гостин во само вистина, 2 пати во само интервју, додека не почна да пишува вака. Уф, леле, па тоа и Facebook статус. Значи, Аналпет, Сороспи, Платеници, Проститутки, Куртон, Медиум, Мичене, Колел, Чене, Бесел. Значи, доликува на интелектуалец, на лидер на партија, на ваков начин да се заканува, да шири говор на омраза. Знаете дека и тоа предизвикува наследство, дека може некој на улица, симпатизер, негов или на левица, утре и физички да не нападне. За ова реагира и Зенома, реагираше и Амо. Инсистирањето на моето учество во оваа емисија, делумно беше со нас што почнавме и ова е финишот. Сакате да почнете и да завршите во ваш стил. Не, вие го споменавте. Ја немав намера да го споменам, ако вие не го споменавте, цело време го представувате како некаква жртва. Да. Вие рековте дека имате две прашања, ми поставивте прашање. Не ми одговоривте на прашањето за Енвер Ходжа беше. Другото да го чујам, па може. Не ми одговоривте за Енвер Ходжа. Посетите Енвер Ходжа или гробот? Зошто јас да го посетувам? Зошто мене сеа? Дали мислите дека тоа добар потек? Значи, јас, да, како јас, е вашата оценка за тој потек? Јас не сум член на левица, не сум ја донела таа одлука, не сум била таму. Можете ме прашате за било кое место каде што јас сум се сликала или нешто сум или еве како што ме прашавте за ова што сум напишала на Facebook статус, веќе ви одговорам. Така што дозволете да оние така, што да си донела одлука да си го елаборираат ставот. Ја можам да предпоставувам која е позадината или тоа и да речеме знаете, имам... Знаете зашто? Од Енвер Ходжа и албанците не се гордеат нешто многу. Човекот е изолирал државата. Кога умрел, имале 15 сите... долари по глава на жител, биле најсиромашна земја во Европа. Со 750.000 бункери. Имам книга објавена да. Во странство. Убил во од 25 до 100.000 неистомисленици, меѓу кои македонци. Можете читате за историјата на Албанија во моја книга, во поглавје за цивилно-воените односи, воената историја на Албанија и таму ја имам и улогата на Енвер Ходжа и анализирано од оној добриот партизанот кој ја дигна и модернизираше таа заостаната земја до остануване тиранин. И тоа е она што им се случува на владетелите. Слично беше и со Тито.